Епизода 1. Prvite znaci. Sunčević sistem divko se budeće, a na površiната на планета Терра златните зраци на утринското слънце се отразува на безброй градови и индустриални комплекси. На пръв поглед се изглеждаше мирно. Цивилизацията напредуваше, луѓето се движеа кон работа и децата трчаа кон парковите. Но под мирната фасада нешто темно се кривеше над хоризонтот. Во најголемата астрономска станица на планетата, младиот астрофизичар Елиан Ривера стоеше пред огромниот холографски екран. Звездата што го грееше системот Сонцето на нивниот свет, наречено Аурелија, се однесуваше чудно. Не можам да го објаснам, рече Елиан. Неговиот глас треперејќи од вознемиреност. Температурните варијации се прекусите предвидувања. Колоналните исплици се зголемуваат експоненцијално. Ако продолжи вака, нашата планета ќе биде во ризик за неколку децении. Колегите го гледаа со скепса. Не паничи, Ривера, рече главната научничка, доктор Лиса Такорал. Звездите секогаш имаат своји флуктуации. Можеби е привремен феномен. Но Елиан не беше сигурен. Неговите симулации покажуваа нешто што никој не сакаше да го види. Аурелија започнува процес на ширење и нестабилност. Почеток на еден долг пат кон изолирање. Се врати дома со чувство на немир. Во малата лабораторија го разгледуваше моделот на системот, покажувајќи ја положбата на секоја планета и проекциите на промената на звездата. Неговата сопруга Мара го гледаше со загриженост. Елиан, што значи ова? Дали нашата планета да не заврши прашањето, знаејќи дека само помислата е страшна? Мара, тоа значи, ако не најдеме решение, секое живо суштество на планетата е во опасност, рече тој. Неговиот глас тивок, но решителен. Не само нашата генерација, целото човештво. Следните денови Елиан и неговата екипа започнаа со јавни предупредувања. Веста се прошири низ градовите, но реакциите беа мешани. Некои луѓе панично купуваа ресурси, други ја отворила пораката како фантазија или политичка манипулација. Ова не е теорија, рече Елиан на големата конференција за наука. Системот се менува. Аурелија е нестабилна и ако не преземеме мерки, нашата планета нема да биде безбедна за неколку децении. Ние мораме да размислиме за евакуација. Во исто време, младите на планетата започнаа тајни совети во облак од интереси, корпорации и политички лидери. Се расправаа кој ќе има право да се спаси ако дојде време за евакуација. Пониските гласи се соочуваа со неизвестност. А меѓу живеа и паника и лажни вести. Меѓутоа, една мала група на научници започна да работи на нешто амбициозно. Идеја за голем
вселенски брод со криокабини кој би можел да пренесе дел од човештвото до друга планета, далеку во космосот. Елијан беше еден од водечките умови во проектот, додека работеше подоцна вечер. Мора го следеше со тимон глас. Дали навистина мислиш дека можеме да го направиме тоа? Дали ќе има доволно време? Не знам, рече Елијан, гледајќи ги сликите на прототипите на бродот на холограмот. Но мораме да пробаме. За сите нас, ако не го направиме ова, нема да има иднина за никого. Одоа следеше првиот аларм на површината. Температурите се зголемија, а необични магнетни бури започнаа да уништуваат инфраструктура во индустријските региони. Паниката се прошири, а научниците сватија дека времето се намалува. Елијан ја собра својата екипа. Запомнете, ова не е само научен предизвик. Ова е борба за преживување. Ако сакаме да преживееме, мора да започнеме со изградба на бродот веднаш. Но работата беше далеку од лесна. Ресурсите беа ограничени. Климатските катастрофи се зголемуваа и политичките интриги започнаа да го отежнуваат напредокот. Сепак надежда се роди. Човештвото ќе се бори, ќе создаде технологија, ќе го подготви својот прочекор кон меѓузвездената иднина. На крајот на епизодата, Елијан стоеше на ридот